think. Od 6 godišnja uzrast, Aleksandar Avakumov znal da ga saka da bide akter. No kako i so mnogo akteri, upornosta beše presudna pokraj samiot talent. Ја вчив се на журналиста. Работев како новинар, како уредник, како модел, дури како портир, но на крајот си реков, ако сакам да почнам да глумам, мора да почнам веднаш. Почнав како и сите други со аудиции, ме одбија многу пати пред да го слушнам првото да. Во 2017 година Авакумов ја доби својата прва улога во украинска ТВ серија и од тогаш работи. Кога Русија ја нападна Украина, Авакумов работеше на нов украински филм кој престана да се снима. Тој ги одвел сопругата и синот во странство, а потоа се вратил во Киев за да работи волонтерска работа на првите борбени линии. Моите пријатели и јас одлучивме дека нема да брзаме. И покрај тоа што руските сили го напуштија регионот на Киев, филмската индустрија се уште е главно во мирување. Така Авакумов имаше идеја за нов бизнис, ризичен потфат за време на војна, но тој мислеше дека отварањето на ресторан ќе се исплати. Не знам што ќе се случи со мојата актерска кариера сега, но чувствував дека предприемништвото е нешто за кое се подготвував цел живот. Авакумов и неговите партнери решија да отворат нов ресторан во кој ќе се нуди еден од кулинарските символи на Киев, а тоа е Пилешко Киев, но во разни варианти. Отворивме на 24 август, денот на независноста на Украина. Сакавме да направиме нешто украинско, модерно и домашно во исто време. Авакумов вели дека планираат да се прошират, а нивниот бизнис стана дел од борбата против руската окупација. Ние сме познати како непобедлива нација. Верувам дека еден ден Пилешкото Киев ќе стане бренд ширум светот. Можеме дури да отвориме таков локал на Манхетен. Авакумов не е единствениот што започнал бизнис среде војна. Според Украинската национална новинска агенција, околу 150.000 нови бизнеси се регистрирани во Украина од почетокот на руската инвазија.